не победи и сега се загрижен. Грижи се повеќе за кршливоста на птиците, пчелите, помалку да лажеш. Грижи се повеќе за воздухот, космонаутите во Вселената, за кришките месечини, Сатурните, звездите, луѓе што умираат на Земјата, луѓе што ќе летаат на Марс наскоро. И сигурна сум, ќе дојдат и твоите 5 минути. Грижи се повеќе за коктел, исполнет со цветни ливчиња, мирисот на омразата измиен, за рубикова коцка изместена, повеќе да го разбереш кит, бавината е вистина, вистината е убавина, поп-културната убавина не мора да биде се што знаеме и се што треба да знаеме. Грижи се повеќе за фарови на вечер. Шарите на настрашницата се проектираат на кората од дрвото. За осветлен прозорец никогаш нема да знаеме што се случува внатре. Грижи се повеќе за да одгледуваш лимони на первезот, кокитчиња цветаат во мај, шуваме дождови, шумски пареи и гейзери, да бидеме чисти како роза, компасот што го мери правецот на ветерот. Грижи се повеќе да ми ја миеш косата со пенат од Атлантикот, ѓубре ми се лепи за черепот, неговите зборови пресокачиња никогаш нема да ги заборават зборовите. Отсекогаш мислев дека сум сакала да бидам поет, но всушност сум сакала да бидам песна. Грижи се повеќе за цунами, утре нема да сме тука, непрестано се ги подпираме рамењата за опашки од комети, да измислиме космологија различна од амапата на нашата абстрактна привлечност. Грижи се повеќе за универзумот, не мое гајле што постоиме, за сеќавањата, како воскреснувавме инсекти во задниот двор, голтав мечкорчиња, нашиот сленг за Биг Бенг. Грижи се повеќе за земјата која го обиколува сонцето без предумисла, подогоно отпорно кебе искаење од светлина и лава, може деца ќе си зачнеме. Грижи се повеќе да ќе не ги заборавиме песните што мајката природа ни ги пееше, кога бевме ништо. Кога појма немавме, какви ужасни ствари ќе можеме да направиме.